Една жена, една керка и еден син живеат во дом, во град, во внатрешноста на Македонија. Сите три се повратници од ИСИС. Мајката конвертито од православие во Имслам. По мажење за жител на Косово, со керката и со новиот маж заминале во Сирија, на територија на исламската држава. Таму брачната двојка добила машко дете. А во една од борбите загина таткото. По распадот на исламската држава, трочленото семејство завршило во еден од курдските кампови. Успеале да останат заедно и покрај предизвиците за керката тинеџерка во една таква околина. На крај, откако со сигурност е утврдено дека семејството е со потекло од Македонија, се враќаат во државата. Со авионски лет, со големо обезбедување, со здравствени прегледи уште на писта. Се вратили, иако дома, од многу поинакво општество во кое крајот на престојот го поминале под бомби и во разорување. Се работи за воени подрачја во кои има масовно страдање на цивилно население, има огромен број на цивилни жртви, разорување на една држава, се тоа впечатоци кои се одразуваат на нивниот целокупна психичка состојба. Шабаније неводин активист кој повеќе од една деценија се занимава и со безбедносна проблематика. Последните 4 години работи исклучиво со повратници. Во првата активност наречена Мост, успеале да опфатат 19 семејства во кои имало повратници од Сирија. Обществениот профил на овие луѓе е различен. Станува збор за група кај што мнозинството на слепениците имаат недостаток на квалификувано или формално образование, со тоа што мнозинството се или со основно образование или со средно образование. Целта на државата е повраќањето да се изврши ресоцијализација. Процес кој не само што има тешко име, туку е и напорен и тешко остварлив. Процесот е за да им се помогне на тие луѓе, но и да се спречи тие да не регрутираат нови борци на исламската држава. Овој процес мора да има дизајнирано и одмерено значи менаџирање и регулирање на тоа колку ќе ставите акцент на безбедноста, а колку ќе ставите акцент на градењето на доверба и на слободата. Од тука мора да се истакне дека не постојат дефолти, не постојат случаи кои што се користат како ова е модел и кој што ќе треба се примени секаде, туку да се каже дека за секој посебен случај е потребно да се има посебен пристап.